Рибарите од Куманово и годинава ја продолжија традицијата во чест на големиот христијански празник Богојавление Водици. Тие вчера заедно со своите колеги и пријатели од Врање го одбележаа празникот, а воедно и Денот на рибарите во Пелинце. Покрај пифти и греана ракија, другарување. На овој ден, кој е многу значаен за рибарите, традиционално се кршеше лепче со паричка и се избра кум за наредната година. На 10-тото јубилејно одбележување на Водици, лепчето го подели годинашниов кум Мартин Митровски, на кого паричката му донела најголема среќа, неодамна станал татко. За Ново година да га славимо још по. И наши деца и наши унуци. Навистина се јави. Ајде. Ајде, куме. Пред се би сакал прво да ги поздравам сите другари, сите риболовци во градот Куманово, да им го честитам денешниот празник и да им посакам сѐ најубаво во животот. Па вака, ние денеска се собравме, ова друштво, славиме денеска јубилеарен 10-ти пат како се дружиме на овој ден. И би сакал уште еднаш да кажам дека на денешен ден паричката се падна во наш колега тука, што е, меѓутоа од оправдани причини не е присутен. Што да ви кажам, тоа е големо чувство, бидејќи јас пред неколку години бев кум и знам како изгледа тоа. Значи, тоа е големо доживување. Едноставно го осеќам тоа со драж, со ова. И ми е мерак што овие другари тука што ги гледате и ова, сме сите заедно збрани тука и се надевам уште многу и многу години ќе се собираме и ќе прославуваме ваков празник. Само да се вратам наназад, прошлата година што се падна паричката кај кумот Мартин, оваа година доби син и нека му е жив и здрав и се надевам дека и натаму ќе продолжиме со такви убави работи. Јас лично се бавам од свои мали нозе, може да кажам од свои 12, 13 години. Сум љубител на овој спорт и би посакал и би препоручил на сите да се бават со оваа работа, бидејќи е многу убава, дружолюбива, сами што гледате, другарство е тука меѓу нас и се надевам дека сите овдека што сме и следната година и понатаму ќе ги славиме. Денеска имате и гости од Србија? Да, пред се заборавив да ги поздравим и гостите од Србија, од Врање, кои ни пристигнаа, кои се дружат со нас. Исто така би им посакал сѐ најубаво во животот и сѐ најубаво во рибарењето. Рибарите се надеваа дека наредната година временските услови ќе бидат поповолни и ќе имаат можност, како и неколку пати претходно, да прославуваат покрај река.